Неповрзувањето со фекална канализација, која беше долгогодишен проблем на граѓаните од населба Долна Железничка, денеска конечно е решен. Повеќе од 20 домаќинства се поврзани со фекална канализација. За остварување на овој проект од буџетот на општина Штип се издвоени 3 милиони денари за надминување на овој проблем. Барање на жителите од населбата и, како што најавив, во изминатиот период ќе се врши реконструкција на, еве, најглавната улица во населба Долна Железничка. Жителите, кога влеговме во оваа населба, со неверување, со право, со неверување ја примија веста дека ќе се работи на решавање на проблемот со фекалната канализација. Еве, после неколку недели, сите домаќинства кои што не беа поврзани се поврзани, сите стопански објекти исто така се поврзани. Директорот на јавното претпријатие Исар посочи дека ова е ден за паметење, бидејќи после долги години заборав, проблемот со фекалната канализација на ова подрачје конечно е решен. Ова е историски ден, ова е ден кој треба да се памети, кога општина Штип заедно со граѓаните и со јавното претпријатие ќе сведочат на решавање на долгогодишниот проблем на граѓаните кои живеат во ова населено место. Ние како јавно претпријатие ја примаме оваа инфраструктура, е составен дел више на примарната фекална канализација на општина Штип и го решаваме деценискиот проблем на граѓаните кои живеат во ова населено место. Граѓаните во оваа прилика посочија дека овој ден е од особено значење за нив, бидејќи е надминат проблемот на жителите на Долна Железничка. Воедно упатија благодарност до градоначалникот Јорданов и општинската власт. Од големо значење е надминувањето на овој проблем за жителите на Долна Железничка. Голема благодарност до градоначалникот и општинската власт за излегување и решавање на овој проблем. Проблемите со кои се соочуваат граѓаните ќе се надминат и ќе станат минато, посочи Јорданов, со тоа што ќе придонесе градот Штип да биде едно урбано и пристојно место за живеење.